Почитувани представници на печатените и електронски медиуми, најнапред би сакал да кажам дека ми е особено задоволство и чест што сум кандидат за градоначалник на општина Велес од редовите на Социјалдемократскиот сојуз, најголемата опозиционна партија, партијата која е единствена политичка сила што има и знаење и способности и решение и способни кадри да го прекине овој негативен тренд на развој на земјата и да ја изведе земјата од бездната кон која ја води ова актуелна власт. Ако ви интересира за тоа кои се моите мотиви повторно да влезам во трка за градоначалник, би сакал да издвојам неколку. Прво, велешани заслужуваат да имаат многу поинаква власт од оваа што е сега. Тие добро знаат дека јас бев не само морален, туку и вистински победник на предходните локални избори, доколку тие завршеат така како што завршуваат во демократските земји. Но се случи тоа што се случи. Велес од најдобра општина во Македонија, најнаградувана, сега стана сосем просечна општина, општина која е во стагнација наместо да биде во развој. Тоа е еден од моите големи мотиви да не седам дома и да гледам се и што се случува во Велес, туку да ги вложам сите мои знаења, способности и искуство, да му помогнеме на Велес и на велешани да го извлечеме од оваа ситуација во која се наоѓа, да ги исполниме нашите визии за Велес, Велес да биде повторно убаво посекувано место за живеење, да ја вратиме на смевката на лицата на граѓаните на Велес, да создадеме многу поволни услови за развој на локалната бизнес клима, за да се отворат што повеќе нови работни места и да се разрешат двата најголеми проблеми, невработеността и сиромаштијата. Јас верувам дека тоа заедно со велешани ќе го направиме на следните избори, затоа што третиот мотив заради кој се одлучив да се кандидирам е огромната поддршка која сите овие минати години ми ја даваат велешани и кои со нетрпение очекуваат повторно да се вратам таму каде што бев до пред 3,5 години. Како ќе го извлечете?